Господине Змијанец, добар ден. Добар ден. Колку се заштитени правата на децата во Македонија? Јас она што можам генерално да го кажам, дека Република Македонија многу лесно и многу брзо ратификува конвенции и закони, но има генерален проблем во нивно спроведување, особено во функционалност, во најдобар интерес на заштита на правата на децата. Кај нас, од законодавна гледна точка сме консолидирани во правна рамка, но не сме консолидирани во структурна рамка во однос на не само на почитување, спроведување, туку и во однос на информирање на јавноста кои се права ги имаат децата, вклучително запознавање и на пошироката јавност, за да можат самите деца да ги препознаат кога нивните права се прекршуваат, за да можат да знаат кому да се обратат, кај кого да се поплачат и од кого да очекуваат разрешување на прашање и проблем или прекршено право. Она што морам да забележам дека ја има довербата граѓаните во првата детска амбасада во Светот Меѓеши, но ние забележуваме една генерална нефункционалност од страна на институциите кога треба да постапат по исти тие ратификувани конвенции и спроведување на законите. Значи, еден генерален проблем имаме да мора да извршиме дополнителен политички притисок со наши претставки, со наши дојави, со наши пресконференции, за да ги мобилизираме да бидат во функција на заштита на правата на децата во Република Македонија. А често пати се шпекулира со бројот на децата кои поради различни причини не се во образовниот процес на земјата. Дали имате податоци колкав е тој број и зошто тие деца не ја следат наставата? Па како со многу други ситуации, така да и со вклученоста, односно исклученоста на децата од воспитно-образовниот процес, кој за среќа е задолжителен и основно и средно образование, но за несреќа немаме статистика, ниту пак од Заводот за статистика, ниту од ресорното Министерство за образование и наука, колку всушност деца се надвор од училишните клупи. Неколку министри во минатото имаат дадено изјави дека 5% од популацијата основношколска, дека не се вклучени во задолжителниот основен образовен процес и моравме ние да пронајдеме некоја бројка од вкупната бројка на вклучени деца, дека тоа се движи од 18 до 18,5 илјади деца кои не го започнуваат основно образовниот процес, а меѓу нив има и 200 илјади граѓани кои не успеале да го завршат основното образование. Тоа се неформални бројки дадени од страна на двајца министри, но не, како што реков, не ни беше тешко да ја пресметаме бројката. Меѓу тие 18,5 илјади деца имаме 2 илјади деца кои се катат дневно по крстосниците, питачат и нивниот труд се злоупотребува. А има исто така неформална бројка дека од 2 до 3 илјади деца се без извод од матична книга на родените, односно деца фантоми, на кои не можеш да им го најдеш трагот. Едноставно можат да исчезнат од мапата на Република Македонија, да бидат киднапирани, грабнати, силувани, продадени нивните тела и органи, а при тоа да нема никаков траг од нивното исчезнување од Република Македонија. Значи, ова ми е поентата дека ако имаме Зошто тие деца не следат настава? Затоа што се фантоми, затоа што не може никој Не, тоа се две категории. Едни се деца на улица или улични деца, и едни деца кои се деца фантоми кои воопшто не се со евидентирани во изводот од матична книга на родените. И не може да се запишуваат. Во овие деца тие воопшто не можат ни едно право да остварат, затоа што тоа е една, би рекол, структурно насилство или дискриминација број еден, тие не постојат, не можат да остварат ниту едно елементарно право, а овие кои се евидентирани или се на улица, или нивните родители ги злоупотребуваат, или поради економски причини не можат да остварат воспитно-образовен процес. Она што морам да го нагласам, ако држава сериозно сака да го реши проблемот со прекинување на злоупотреба на детскиот труд или искористување на детскиот труд од страна на родителите, па и нивните помагатели, има дури организирани мрежи, макроа, криминалци кои ги користат децата за остварување на профит преку питачење и други форми на злоупотреба на детскиот труд, мора државата да направи, би рекол, реформи во воспитно-образовниот процес во градинката. Имено за оваа ранлива категорија на деца, родители кои немаат никаква елементарна екзистенција, тие децата многу често ги гледаат како извор на приходи од 500 до 1000 денари дневно, за да можат да екзистираат. Значи, без еден од тие родители, нивна доедукација и вработување во некаква во некаква институција за да може да остварува приход, не можеме да очекуваме дека кругот на неписменост, злоупотреба на детскиот труд и необразованост ќе го решиме. Значи, мора да се почне со бенефициски пакети на деца уште од третата година да можат да се вклучат во воспитно-образовниот процес. Дали воопшто нешто е направено од ова што Еве, даваме конкретни мерки, да се вклучат децата во раниот детски развој уште од третата година во градинка, за да стекнат основни животни вештини, за децата да стекнат хигиенски навики, да има таму топол оброк, да може да ги воспитуваат и да ги образуваат. И сметаме дека едно дете вклучено порано во градинка ќе исклучиме порано на време од улица и дека на тој начин првиот чекор кон задолжително основно образование ќе го направиме уште од првите пет, нели, се најважни на свет, уште детето кога е мал. Но тука имаме и други моменти. Имаме долга листа на чекање, значи, приоритет имаат родителите кои се вработени, а претежно овие деца кои питачат и кои се злоупотребува нивниот труд се сиромашни, не можат да платат, не се образовани нивните родители, не ги знаат придобивките од образованието и државата ги маргинализира до крај. И тогаш имаме дополнително негрижа врз оваа категорија на деца, затоа што тие немаат животни навики, немаат облека, обувки, не можат да се интегрираат на време во градинка, дури има отпор и од другите родители такви деца да се инклузираат во градинка. 1490 денари за нив е многу голема сума да може да плаќаат за да се вклучат во градинка и сметаме дека е многу коректно од Министерството за труд и социјална политика да одвои еден бенефициран, би рекол, пакет за оваа ранлива категорија на деца, да нивните родители им ги покријат трошоците за да може да ги вклучат на време во градинка. Дали воопшто нешто досега институциите имаат преземено нешто? Па еве сега се обидуваат, колку што разбрав, да изградат стамбени објекти, каде што оваа категорија на деца на улица или улични деца да ги отргнат од улица и да ги сместат во еден, се надевам нема да биде гетоизиран објект и да им овозможи кров над главата. Но пак ќе кажам, една од мерките за решавање на овој проблем трансгенерациски со злоупотреба на децата и нивниот труд, не е само кров над главата, туку образованието. Образованието е клуч за решавање на неписменост, злоупотреба на детскиот труд и необразованост. Ако на време се вклучат децата во образование, има големи шанси тие да бидат рол модел на следни генерации, како може во едно општество, едно ранливо семејство или деца кои едноставно живеат од собирање на секундарни суровини, продажба на разни производи, од питачење, да ги интегрираш во образованието, да станат академски граѓани и да се даде еден многу добар пример дека со образование, со вложување на државата во оваа ранлива категорија на деца има можност да се излезе од овој волшебен круг на неписменост, сиромаштија и злоупотреба на трудот. Често пати зборуваме за семејното насилство, но ретко сум слушал дека и медиумите и организациите оваа појава ја стават во контекст на тоа дека најголеми жртви на тој вид насилство се децата, без разлика дали се директно објект на семејно насилство или се како учесници или неми набљудувачи на тоа насилство. Јас би ја малку дополнил вашето прашање, дека кога станува збор за семејно насилство, многу често се става фокусот на жената дека е жртва на семејно насилство од страна на мажот, односно таткото. И во проценти тоа е така. И за среќа, жените се охрабрени, го пријават семејното насилство, иако во последно време има и мажи кои се охрабрени да пријават семејно насилство од страна на нивните поранешни партнерки или сопруги. Но едните и другите треба да сватат дека било какво семејно насилство најголеми жртви се пред се децата. Независно дали е сторено од таткото или мајката, од сопругот, сопругата, и покрај децата страда целото семејство. Дали отприлика има бројки, колкав е бројот на овие деца кои што потекнуваат од такви семејства и дали институциите имаат идеја што треба да Институциите, работат со овие центри за социјална работа, за жал или за среќа, имаат многу јаки ингеренции и судиите многу често ги земат предвид мислењата на центрите за социјална работа без при тоа да поведат дополнително внимание за емотивноста на детето и неговата поврзаност со двата родители. И многу често, како што нагласив, доколку двата родители не се договорат, едниот родител го добива полното старателство, другиот има право на видување. Сакаме оваа пракса да ја смениме и сакаме да дадеме нагласок на квалитетно и одговорно родителство и по развод и сакаме да дадеме нагласок на тоа дека детето како субјект има полно право да учествува во правото на мислење, колку и со кој родител сака и колку време да посвети. Значи, во можноста на квалитетно родителствување и по развод има голема можност да двата родители остварат квалитетно родителство и на тој начин да му помогнат на детето да ја преброди таа траума која ја доживува преку распадот на заедницата, да свати дека со раздвојувањето на двата поранешни партнери не се раздвојуваат двата родители и тие се во функција на неговиот правилен развој и понатаму. А во последниот период имавме појави во медиумите кога политичарите почнаа да изразуваат голема грижа за децата, се сликаат со нив, се со цел на користење на нивниот пиар. Како ги коментирате овие појави? Пошто се работи очигледно за злоупотреба на... Ако вообичаено беше праксата да се злоупотребуваат децата за време на претседателски, локални и парламентарни избори, независно од која политичка партија, и да им бидат децата фолклор, а не содржина во нивните политички платформи, инаку ние ги охрабруваме сите политички партии да се залагаат во нивните платформи за добробит на децата, но не да бидат фолклор и не да бидат злоупотребени, манипулирани, ниту во кампањите, ниту да им бидат вклучени во нивните спотови. А сега забележуваме дека ги користат и во други разни форми. Нашиот фокус кон критика во последниве бадникови поврки не беше фокусот кон религискиот обред, кон родителите, него беше кон политичарите, затоа што тие дадоа директна логистичка поддршка и преку училиштата и беа присутни на настанот каде што на дечињата им дарува подароци, бадникови, и сметам дека тоа е баш политичка злоупотреба за себе промоција и пиар и додворување на градските татковци, користејќи ги ресурсите на училиштата кон црквата. Децата да си продефилираа низ улиците и да си ја пеа песната и да беше тоа еден класичен верски обред, ние секако немаше да реагираме. Но кога го забележавме душегрижништвото на градските татковци околу начинот на користење на овој верски празник за себе промоција, моравме да одреагираме. Многу жалам што просветниот инспектор не најде за цел да се задлабочи малце повеќе во наоѓање на една поврзаност меѓу општините, училиштето и искористување на оваа граѓанска иницијатива која е благородна од страна на родителите. Млади родители објавуваат слики на што туку родени бебиња и искрено како граѓанин се обидувам да ги разберам возбудата, среќата. И прашањето е дали тоа бебе би сакал да биде објавено од неговиот родител на Фейсбук само што роден. Ве разбирам. Ве разбирам. Кој му дава право на родителот да го објави? Пошто тој не е во ситуација да даде или да не даде согласност. Тоа станува на совест и одговорност на родителите. Не можам ништо повеќе да ви кажам. Господин Змијанац, ви благодарам за разговорот. И јас вам.